Spoštovana ministrica, spoštovane predstavnice in predstavniki medijev, prav lepo pozdravljeni na tej tiskovni konferenci. Danes in jutri gostim ministrico za obrambo Severne Makedonije, s katero imamo odlično dvostransko sodelovanje na obrambnem, pa tudi drugih področjih. In zagotovo je bilo kar nekaj tem, ki sva jih načela na tem dvostranskem srečanju. Gre tako za dvostransko sodelovanje, kot tudi sodelovanje znotraj zveze Nato, kot partnerski državi znotraj zveze Nato, potem pa tudi dotaknila sva se seveda tudi dogajanja na Zahodnem Balkanu. To je kar tema, ki nas zaposluje. Zagotovo je Ukrajina sedaj tista tema, ki je v prvem planu, vendar pa vedno poudarjamo povsod, da ne smemo pozabiti na Zahodni Balkan. Slovenija je tudi seveda prisotna na misijah, to nameravamo zdaj okrepiti, okrepiti svojo prisotnost tako v Bosni in Hercegovini kot tudi na Kosovu, kar je za nas zelo pomembno in tudi sam sem vedno deloval v tej smeri. In zato je bilo tudi zanimivo slišati mnenje ministrice. Ugotovila sva, da sta naši državi tudi po velikosti nekako primerljivi in da je naše mnenje glede Zahodnega Balkana in vseh drugih zadev, ki se tičejo sodelovanja, zelo podobno. Se opravičujem. Почитувани медиуми, почитувана госпоѓа министерка, би сакал да кажам дека денес и утре гостиме официјална посета на министерката Славјанка Петревска од Република Северна Македонија. Во оглед на двостранската соработка би сакал да кажам дека и отворивме многу прашања на оваа средба, како прашања на одбраната, од аспектот на одбрана, така и други отворени прашања, повеќе теми. Оваа билатерална средба ја искористивме да говориме за соработка, не само соработка на она што веќе постои, туку и за идна можна соработка и можностите кои се отвараат пред нас. Ова не е само билатерална средба, туку е средба на две партнерски земји внатре во рамките на НАТО и затоа се занимаваме со актуелните теми на Западниот Балкан, кои во жижа на нашето интересување, на нашиот интерес дури и сега. Секако, тука беше и темата на Украина, која се појави и без која не може во овие времиња да, моравме да допреме и до оваа тема. Словенија во однос за Западниот Балкан е многу мощне активна. Имаме, присутни сме во неколку мисии и во Босна и Херцеговина и Косово. За нас е ова битно и сакаме да го зајакнеме присуството во оваа регија. Интересно е тоа, со министерката заедно дојдовме до заклучок дека мисиите се, државите се слични по големина и во нашите мисии може да соработуваат и припадници на Република Северна Македонија. Tako da tem je bilo kar nekaj in verjamem, da boste imeli potem tudi kakšno vprašanje. Zdaj pa predajam besedo spoštovani kolegici. Izvolite. Теми имаше доста, верувам дека ќе имате и некои околу прашања, затоа зборот сега го предавам на госпоѓата министерка. Благодарам, почитувани министер и драг колега Шарац, благодарам за поканата, за прекрасниот пречек, меѓутоа и за уште попријателскиот разговор кој го имавме. Почитувани претставници на медиумите, драго ми е што сум во официјална посета на вашата земја. која е наш докажан партнер, пријател, сојузник и гласен поддржувач на демократскиот развој и економското напредување на Република Северна Македонија. Оваа година одбележуваме 30 години заедничка соработка помеѓу двете држави и 28 години одбранбена соработка која навистина остави голем и силен белег во развојот на одбраната и армијата и во Република Северна Македонија. Споштовани министер, споштовани колега, споштовани медии, зело сум весела да сум тука на тим урадним обиску во Републики Словенија, ки е наш партнер, пријател, завезник и подпорник при евроатлантских интеграцијах. Летос бележимо 30 лет соделување меѓу обема државама, тер 28 лет обрамнега соделување, ки е зело позитивно. Живееме во комплексни времиња со бројни безбедносни предизвици и затоа и како блиски пријателски земји и како сојузници во НАТО мораме да опстанеме на нашиот пат кон уште посилна и уште поинтензивна одбранбена соработка. Оваа година имаме голем број на заеднички вежби, тренинзи и активности, а исклучително важна и значајна е нашата соработка во НАТО мисијата за зајакнато истурено присуство во Латвија, каде македонските војници и офицери се дел од словенечкиот контингент и навистина споделуваат заедничко искуство, соработка и го градат пријателството и понатаму. Живимо во комплексних часих, тука е велико варностих изивов. Зато код држави кои ста си близу, кои ста пријателски, код завезници НАТО, морамо встрајати на наши поти кам мочнејши и болинтензивному обрамному соделувању. Летос имамо велико штевило скупних вај, тренингов, активности. Пред се е помемно соделување во НАТО мисии за мочнејшо присутност во Латвија, кер со македонски војаки и официри дел словенскига контингента. Денес се договоривме што поскоро да склучиме договор за одбранбена соработка, кој ќе ги рефлектира случувањата во светот и во НАТО алијансата и ќе опфати многу поблиска соработка меѓу нашите држави за развој на одбранбените капацитети, меѓу другото и за справување со сајбер, хибридни и асиметрични закани, за нашата заедничка определба за заштита и унапредување на критичната инфраструктура и, се разбира, повеќе теми кои експертските тимови ќе ги утврдат. Данес смо говорили доста о скупнем соделувању. Живимо во такнем, во обрамнем соделувању на подручју обрамбе. Живимо во такен свету да едноставно е треба знутра и НАТО и туди билатерално бол тесно соделовати, не само на тим варностнем обмочу, ампак на варностнем обмочу кибернетске варности и других изивов кои стои пред нами и остале критични инфраструктуре. Во контекст на војната во Украина и регионалните импликации, со колегата Шарец ја дискутиравме и политичката безбедносна ситуација во регионот. Регионот се соочува со свои предизвици, но ниту еден предизвик не е нерешлив доколку има политичка волја, храброст и насоченост кон иднината. Недоразбирањата од минатото и историските предрасуди за жал сѐ уште не се целосно затворени и оставени во минатото. Решавањето на сите отворени билатерални прашања во регионот се клучни за подобрување на заедничката безбедност, но и европската стабилност. Република Северна Македонија е пример за земја која, решавајќи конфликти и отворени прашања, ги отвара вратите за развој на државата и просперитет на своите граѓани. Во контекстот војна во Украина и регионалних импликации, с колего Шарцем сме поговаряла се о политично-варностни ситуации во регии. Регија се сооча своими изиви. Ампак нобен изив се не да, всак изив се лахко реши во коликор обстаја политична волја, храброст, тер усмерител во будучност. Nerazumevanje, ko obstajajo, in kakšni zgodovinski predsodki so žal še vedno zelo, niso popolnoma zaprti in so odprti, še vedno so del našega vsakdana, morajo pa ostati v preteklosti. Reševanje odprtih bilateralnih vprašanj v regiji je ključno za izboljšanje skupne varnosti in evropske stabilnosti. Republika Severna Makedonija je primer države, ki dopušča odprta vrata za sodelovanje in prosperitet svoje države ter svojih državljanov. Балканот, особено Западниот Балкан, мора да остане на патот кон целосна демократизација и силна европеизација. Пат кој е нераскинливо поврзан со пристапувањето кон Европската Унија. Овој пат мораме да го поминеме ефикасно и квалитетно и словенечката поддршка, политичка и експертска, секогаш е присутна и исклучително важна, за што искрено ви се заблагодарувам. Северна Македонија и Словенија се обединети во вредностите и принципите кои гарантираат безбедност и просперитет за речиси една милијарда луѓе во светот. Со мојата денешна посета сакам да испратам силна порака дека двете земји имаат исти и силни заложби за мир, слобода и демократија, дека има и заедничко минато, но уште поважно, заедничка сегашност и иднина, како дел од најмоќно воено-политичкиот сојуз НАТО, но и Европската Унија. Заедно и обединети можеме да постигнеме уште повеќе. Ви благодарам. Балкан, посебеј Заходни Балкан, мора обстати на поти пополни демократизации и моќни европеизации, пот кој е неминливо повезано с пристапом к Европски Унии. По теј поти морамо ити квалитетно, хитро in v celoti podpiramo in sprejemamo slovensko podporo v tem procesu. Vedno je Slovenija prisotna, kako na ekspertni ravni, tako tudi na politički ravni, za pomoč in Republika Severna Makedonija in Slovenija spoštujejo načelo varnosti, ki se in vztrajata na miru in svobodi in demokraciji za skorajda eno milijardo ljudi na tem območju. Imamo skupno preteklost, imamo skupno sedanjost in tudi naša bodočnost je skupna znotraj Nato zveze in Evropske unije. Hvala lepa, ministroma. Bosta zdaj odgovorila še na eno ali pa dve vprašanji v povezavi z današnjim obiskom. Izvolite, Petra Marc, TV Slovenija. Lepo pozdravljeni. A lahko sprašujem v slovenščini? Ja. Aha. Torej, vojaki Severne Makedonije so že integrirani v slovensko četo v Latviji. Mene zanima, kakšno je sodelovanje med obema vojskama in če ste z njim zadovoljni. Potem imam pa še vprašanje za gospoda ministra. Да, токму тоа. Во мојата делегација е присутен и еден од генералите, генерал Арчиски, кој е директно надреден на војниците и офицерите кои се присутни во контингентот на словенскиот контингент во Латвија, и ги пренесе позитивните искуства, меѓутоа одличната соработка и размената на искуства таму. Поддршката која ја добиваме од Словенија во рамките на овој контингент за нас е навистина значајна и тоа покажува уште еднашка не само дека сме на вистинската страна, туку навистина дека и во иднина ќе имаме уште поинтензивна соработка. Идејата на националните армии не е да бидат и да се градат сами за себе, туку и да соработуваат со своите НАТО партнери. Vsekakor z mano je tukaj v delegaciji tudi eden od makedonskih generalov, ki je pravzaprav nadrejen četi v Latviji in mi je posredoval zelo pozitivne izkušnje. Imamo veliko podporo tudi Republike Slovenije v kontingentu samem in ta praksa je zelo učinkovita. Pravzaprav pelje k boljšemu sodelovanju in sodelovanju znotraj varnostnih organov. Lahko. Gospod minister, slišali smo, da nameravate okrepiti prisotnost v Bosni in Hercegovini. Predvidevam, da okrepiti prisotnost z večjim številom vojakov, kar smo v prejšnjem letu v bistvu zmanjšali. In še podvprašanje, ali bo do povečanja prišlo tudi na vzhodnem krilu zavezništva? No, zagotovo ste pravilno ugotovili, da smo bili priča zmanjšanju, kar za nas sigurno ni sprejemljivo, glede na to, da je Slovenija zavezana tudi k Zahodnemu Balkanu, da smo tam prisotni, ker se zavedamo vsega, kar se lahko zgodi. O konkretnih številkah seveda ta hip ne morem govoriti, padla je pač odločitev na usklajevalni skupini in v bodoče bomo pač to izpeljali. Zdaj konkretno danes o tem govoriti pa še ne morem, je pa dejstvo še enkrat, da je bilo zmanjšanje napaka in da smo k temu pristopili takoj, ko je nastopila nova vlada, ker se nam zdi izjemnega pomena. Kar se tiče pa, verjetno ste mislili Slovaško, na Slovaškem ostajamo pri številki, ki je sedaj. Tudi v Latviji bomo ostali vsaj do leta 2024, potem bomo pa, za naprej se bo pa videlo, kakšni bodo tudi načrti Nata in, se pravi, celotne skupine. Je pa zdaj, če ste me že vprašali o misijah, res tudi meni se zdi izjemnega pomena to sodelovanje s Severno Makedonijo in tudi Črno Goro. V Latviji, kot ste tudi sami videli na vašem obisku, sta tako Severna Makedonija kot Črna Gora del slovenskega kontingenta. Sodelovanje je odlično in verjamem, da bo tudi v bodoče tako, saj smo vendarle tudi partnerji znotraj zveze Nato in smo veseli, da lahko sodelujemo, žal še ne v Evropski uniji, ampak v Natu pa zelo dobro. Hvala lepa. Vse skupaj s tem bi zaključili današnjo izjavo. Ministrica nadaljuje obisk s sprejemom pri predsedniku republike, tako da se vam lepo zahvaljujem. Hvala lepa. Со ова се заклучија изјавите и посетата продолжува.